Еве ви ги срушија и овие импровизирани куќи. Сега каде ќе одите? Нигде, еве на паркови сме. Значи немаме крај каде да одиме. И тоа ја кажам, да гледа наша држава за да ни помогне, да ни дава некој седиште, да седиме негде, да живееме. Колку луѓе живеевте тука и колку време живеете? Па, тука бевме едно 10 фамилии. 10 фамилии. 10 фамилии бевме, да. 10 фамилии, не знам ни крајот од вчера кај се, што се. Ние што знавме нема, што. Живееме од контејнери, живееме. Железо што ќе најдеме, ќе не викат ќе чистиме. На пластика, железо, тоа живееме. Бараме некој помош, некој место, некој држава. Дали ви понудија во Чичино село, пример? Да, ни понудија, него за нас таму не фалија, таму, оти беа некои фамилии наши таму, не пројдоа добро. Не може. Децата беа, не знам што, опасни, самите чувари го знаат тоа, законот го знае тоа, го крие. Дали да ги вадиме децата од спиење? Дали те вадиме ствари? Дали да, што да правиме прво? Може да умрат децата натре, да се накипират со земја. А што се случи? Доаѓале багерите веднаш и ние спиеме, тие земале да рушат све одеднашка. Пред тоа тие кажаа да идеме во Чичино село, ние таму не идеме. Чичино село, ние Роми таму да одиме, не одиме. Бидејќи таму има тврдоглави, ние сме тврдоглави, не може да поминуваме добро. Детето има епилепсија, дека е болен од тоа, од епилепсија што е болен. И тука нас ќе ни бркат, нема кај да одиме, ни озгора, а ни оздолу. Šta ti rekao? Ни алишта, ни ништо немаме. Ако ни брка, кај ќе одиме? Треба за нас некој стан да најде за време за рушење, што го рушијат куќата се тука, да ни најдат куќа да седим како дал Господ, а не да седим се на улица да спием, кој може да ни најде за нас куќа да ни најде. Дали за детето зимате помош некаква? За син ми не земе јас социјала, бидејќи син ми е болен, дека има епилепсија тој дете. И тој апчи напија тој мој син. Треба за тука да не некоја куќа да најде за нас и да ми премисла некој стан да ни најде за нас, а не да седиме на улица. Државата да видам, мислам дека може да помага државата, ќе ми помага. Што да прави? Еве држава, за тепање. Држава. Држава. Еве мисла, само да тепај родните. Да. Што ќе правам јас? Да правам. Нас ќе ни бркаме. Ова ми е документ. Ова не е документ, бе, брат. А немате никаков документ. Извод нема, не. Еве, све ме дадоле, нотарски, све сум направил. Пак не ме дадоле. 8 години по улици спием. Кога е зима ме примат о пункт, кога е лето ме фрлат надвор. И кај ти идам ја? Каде? Не е наше народ крив. Значи не е ни Анди Барам крив. Значи државата ја не води како што треба. Нема ред на оваа Република Македонија. Значи не се знае кој јаде, кој пие. И вечер кај ти идам? Кај ти идам со оваа фамилија? По улици? А некој јаде, пие, се живи. Кој те интересира? За кој му интересира дали си натре, дали си надвор?